Европските вредности пред се подразбираат почитување на различностите, мултикултурализмот, еднаквоста, недискриминацијата и воопшто почитување на човековите права и слободи. По тој повод, промоција на европските вредности, меѓутоа и од потребата да дознаеме како тие се почитуваат на локално ниво, во локалната самоуправа, денеска бевме во Куманово. На крајот од сите средби што ги имавме, дознавме дека на ниво на општина Куманово европските вредности се почитуваат, се разбираат во голема мерка и дека дел од општинските институции релативно добро функционираат во поглед на тоа како се почитуваат, како се применуваат европските вредности. Почитувањето на различностите, мултикултурализмот се негува онолку колку што можат да дозволат самите услови. Комисијата за односи меѓу заедниците функционира во Куманово многу подолго време отколку низа други комисии, соодветни комисии во општините низ Републиката. Сепак има и многу проблеми, општеството е поделено, а тоа се чувствува и во Кумановската општина. Гледаме една ситуација во која има потреба, легитимна потреба, да се професионализираат одредени тела во општината, за да може овој дел, оваа сфера на интереси да биде исполнета во што е можно повисока и подобра форма. Меѓу другото, од самиот градоначалник, господинот Максим Димитриевски, денеска дознавме дека постои препорака комисиите за односи меѓу заедниците да бидат професионализирани, да не бидат на волонтерска основа, како што е случајот сега и до сега, а според законот за локална самоуправа и она што ги регулира телата во секоја општина.